300 години Штип ја има лековитата вода на бања Кежовица. Од Кежовица многумина виделе фајде, а традицијата на штипјани да одат на бања сѐ уште актуелна. Откако претходно беше реновирана машката општа бања во Кежовица, од денес комплетно обновени и тушевите на бањата. Повеќе од 50 години делот на тушевите и кадите не беше реновиран и реконструиран, не беше извршена интервенција. После завршувањето на колективната женска и машка бања, дојде ред да го завршиме овој дел. Финансиската поддршка дојде од Швајцарија преку Источниот плански регион. Зедовме некаде околу 20.000 франци. Општината заедно со јавното претпријатие 15.000 евра финансираат и лично мислам дека ова што е направено од фирмата Бау Инженери, која го доби тендерот, покажува како треба да изгледа еден пристоен објект. Остануваат уште некои мали финеси кои ќе ги довршиме. Придобивка е што нашите граѓани ќе можат да ги користат лековитите води на бањата Кежовица, кои се едни од најлековитите во Европа, кои се со потврдена тераписка вредност, каде може да се лекуваат дегенеративни заболувања и каде праксата штипјани да си доаѓаат овде ќе биде уште поомасовена. Директорката на Центарот за развој на Источноплански регион задоволна од соработката со Општина Штип и јавното претпријатие ИСР. Општина Штип е еден успешен партнер кој што благовремено ги кофинансира средствата предвидени во проекти. Ова е токму еден таков проект, каде што партнер ни е покрај Општина Штип и јавното претпријатие ИСАР. Меѓутоа, морам да кажам дека од 2017 година проектот што досега го имплементиравме, а тоа е програмата за зачување на природата во Македонија, преку Швајцарската агенција за развој и соработка, продолжува во еден нареден период од 4 години со нови 3,5 милиони швајцарски франци. Очекувам дека во наредната година ќе добиеме одреден предлог проект од страна на Општина Штип и јавното претпријатие ИСАР за доградба и адаптација на постојниот простор со легла, овде што го имаме, да се догради, да се зголеми бројот на леглата, бидејќи навистина не треба овој природен потенцијал да остане неискористен во наредниот период. Бањата Кежовица заслужува убави спа услови. Директорот на јавното претпријатие ИСАР Ангел Бојаџиев најавува дека и понатаму ќе продолжат активности за обновување на комплексот во бања Кежовица. Јавното претпријатие ИСАР, заедно со Општина Штип и Источнопланскиот регион, покажа како за многу кратко време се реновира нешто што беше запустено, што беше оставено на времето на заборавот. Сите знаете дека овде беше ужасно, дека немаше никакви услови за капење, а знаејќи го квалитетот на водата, дека е втор во Европа, тоа мора да го искористиме и еве го искористуваме на најдобар можен начин, со самото тоа што ги изреновиравме сите туш кабини овде, претходно изреновиравме машката бања, ги изреновиравме собите за престој, а во скоро време ќе имаме и модерен спрат на собите за престој. Инаку, две парцели кај бања Кежовица се продадени за изградба на современи хотели со спа центари, а од наредната година Општина Штип ќе подготви и други проекти заедно со Источнопланскиот регион и со јавното претпријатие ИСАР за реализација на активности кај бања Кежовица.